Здраво и добро дојдовте уште едно видео, каде што ова видео ќе збориме за генска експресија и ова е многу интересна тема, која можеби не ни ви текнало да размислите, но ќе видите колку е всушност очигледно и интересно и комплицирано. Нормално ќе збориме дека генетика за дел од генска експресија, но тоа е прилично голема тема, многу повеќе ќе збориме во молекуларна биологија и да започнеме првично со еден вовед. Сега знаеме дека кај организмот, така кај еден човек, пример, имаш различни видови клетки, така, пример, ако сте учеле хистологија, сте учеле ткива, но ткивото се направени од различни видови клетки и имаме некаде си околу 210 различни видови клетки, нормално овој број може да варира зависи од како ќе извадите литература, но 210 различни видови на клетки. И имаме околу 100 трилиони клетки, значи 100 трилиони. Сега, 210 различни видови клетки, но претходно сигурно имаме спомнато некаде во првите видеа дека секоја клетка го содржи истиот генетски материјал. Значи можеби имаш некоја си нервна клетка, така имаме некоја си нервна клетка. И таа нервна клетка исто си има јадро, така или пак имаш некој хепатоцит. Тоа е клетка од црниот дроб или некоја си клетка од епидермисот. Не е битно, но сите тие имаат јадро, освен сега нормално еритроцитите, но ајки вака, ќе нацртаме еден еритроцит, значи ко крвна клетка. Сега таа нема јадро, иако имала јадро пред да стане зрел еритроцит, значи во фазите на созревање на еритроцитот има јадро, но исто и кај другите животни има јадро. Значи кај човекот нема јадро еритроцитот, но кај други животни има, така да и еритроцитот кај некои животни носи генска информација. Но само се вратиме на ова, значи древната клетка има некој си генетски материјал, но тој генетски материјал е ист како тој со хепатоцитот. И е ист, да се поместиме малку, ист како тој со хепатоцитот и исто така е ист тој во епидермалната клетка. Така да сите овие клетки, овие три на пример или сите видови клетки кои ги имаме во организмот, сосема различно изгледаат, различно функционираат, а имаат исти генетски материјал. Како е тоа можно? Едноставно, различни делови од генетскиот материјал се експресираат во секоја различна клетка. Например, ако генетскиот материјал е еден прирачник, например имаш кој лист хартија и како да се работат одредени функции, така, како да се биде хепатоцит, како да се биде нервна клетка, како да се биде епидермална клетка, како да се биде како да се биде таква и таква клетка. И едноставно тоа се записи како да се биде одредена вид на клетка. Нормално не пишува како да се биде одреден вид на клетка, него тоа се кои протеини се прават. Така овој запис прави такви и такви протеини, овој прави такви и такви протеини и така натаму. Сега, на пример, ако клетката се диференцира биде нервна клетка, таа клетка на пример го користи само овој дел од ДНК. Значи само овој дел од ДНК се експресира, прави протеини. И кога се прават тие протеини, всушност добиваш нервна клетка. Например, кај хепатоцитот, земе со кафена боја, може да се експресираат овие делови од ДНК, значи и прават такви протеини, прават такви протеини кои клетката со кои тие протеини всушност се добива хепатоцит. Сега нормално има еден дел од записите кои важат за сите клетки, бејќи тие се основни за живот на клетката, значи има еден дел од записот кој важи за сите клетки, значи како да се прави енергија, како да се прават сите клеточни елементи, јадрена мембрана, некои основни функции, но се што е надвор од основните функции всушност доаѓа од гени кои се експресираат кај дадени видови клетки, а другите пак се супресираат. Например, ако ова зеленово, кој прави зелени протеини, така ова беше тие протеини беа потребни за да добиеш нервна клетка, другите гени, например овие кои не му се потребни, ги супресира. Ги супресира и на некој начин ги потиснува и тие не се експресираат и не се добиваат тие протеини, и само ги добиваш овие зелени протеини и добиваш нервна клетка. Знаете, ова е на некој начин очигледно, например, ако немаше ваква генска експресија и генска супресија, например ако го имаш овдека ДНК секвенцата, така која кодира за правење на глобинските синџири од хемоглобинот, така да речеме дека кодира за за хемоглобин, не кодира за хем е друго, тоа не е протеин, ама да речеме дека кодира за хемоглобин. Сега, тоа го имаш во еритроцитите, така, но го немаш во сите клетки, значи ние ги имавме целите црвени.
Но иако го немаш во сите клетки тој протеин, тој е запишан во генетскиот материјал на сите клетки. Но едноставно не се експресира во нив. Добро, ова беше како еден вовед и сега ќе преминеме на всушност за генска експресија кај прокариотите, значи кај бактерии, археабактерии. И кај нив всушност подетално ќе разгледаме начините на регулација, бидејќи кај еукариотите се малце. Сега ќе направиме еден мал step back и да речеме дека имаме една, ево кажам сина боја, да сам подебела од четка, дека имаме некоја си ДНА, и ова е кај прокариоти, значи таа не е врзана со хистони, не е организирана во хромозоми, ништо, значи гола ДНА. Каде што значи имаме одредени гени, значи ова може да би еден ген, така кој кодира за некој си протеин или пак некоја си функционална молекула, како може би кодира за ТРНА, може би кодира за рибозомална РНА, така рибозомална РНА, или пак кодира за некој си протеин, значи небитно. Тука може би имаме некој си друг ген, така значи овој може да кодира за некој си протеин, и тука може би си имаме некој трет ген, така кој исто кодира за некој си протеин. Се, не сите гени се вака расфрлани и не сите гени се контролирани од еден промотор. Бејќи нели вака како што си имавме гени, рековме дека некаде пред делот кој е потребен за месенџер РНА да се транскрибира, има промотор. Така и промоторот не беше ништо посебно, беше секвенција од нуклеотиди, која не се транскрибираше, но стоеше таму како промотор. Така значи има промотор, но ова не е случајот за сите гени. Значи не сите гени се контролирани од различен промотор. И каде ова се случува ова сега? Што викам дека не сите гени се контролирани од различен промотор. Например, сега зависи колку знаете биохемија, но во различни биохемиски патишта, например, имаш некој биохемиски пат, например, Крепсов циклус, така имаш некој си Крепсов циклус, кој дека излегува да работи надвор и така натаму. Но поентата е, има различни чекори, измеѓу чекори, каде што, добро, нема врска, треба обратно врти, ама како и да е. Каде што имаме различни ензими кои се потребни за врти тој циклус или пак за гликолиза, така кога стигаш од глукоза до пируват. Например, можда тоа е подобар пример. Значи кога стигаш од глукоза, до пируват, имам тука многу интермедиерни реакции, каде што имаш некое соединение X, кое стига до соединение X1, кое стига до соединение X2 и така натаму. И секој од овие чекори е контролирал некој си ензим. Ова е ензим Y, ова е ензим Y1, ова е ензим Y2 и така натаму и така натаму. Значи за да се одвие овој цел пат, потребни се сите овие ензими кои всушност се од протеинска природа. Значи овие сите всушност се протеини, така кои се различни протеини, за да ги бележам со Y, Y1, Y2. За сите тие се различни протеини, но сите тие се потребни за цел да се одвие овој пат. Така, еден ако фали, значи само еден да фали например овој Y2, процесот ќе застане до овдека, така ќе иде до овдека и ќе застане. Не може да се одвие до крај. Така што ако еден фали, сите други се за џабе. Ова е како еден за сите, сите за еден. Значи самиот процес не функционира ако не се сите присутни. Така да сите мора да идат како група, односно сите да се исто присутни, сите да се тука, со цел да може да се одвива процесот, бидејќи секој сам по себе е за џабе на некој си начин. И затоа овие сите протеини, кои се кодирани од некои си гени, се наредени еден до друг. Што мислам со тоа? Го имаме вака ДНА. И сега, например, овдека го имаме генот кој кодира за Y протеинот. Така, одма до него е ставен генот кој кодира за Y1 протеинот. Одма до него е ставен генот кој кодира за Y2 протеинот. И така натаму и така натаму. Така за останатите. Значи овие кодираат, овој кодира за тој протеин, овој кодира за овој, тој кодира за тој и така натаму и така натаму. Сега, сите овие гени се под контрола на еден промотор. Значи сите овие гени се контрола под еден промотор, бидејќи тој еден промотор, чим ќе се прикачи РНА полимераза, или се прави РНА транскрипт, па тој РНА транскрипт прави протеини, ги чита сите гени. И после се цепнува месенџер РНА транскриптот
и се прават различни протеини. Значи, сите гени кои се потребни за да направат протеини за одреден метаболички пат или за одреден процес, каде што без еден протеин не би работел тој процес, се сместени во еден вакако синџир на последователно поставени гени кои се контролирани од еден промотор. Значи нема овдека друг промотор за Y2 генот, нема друг промотор за Y3, добро, Y1 и Y2. Значи сите овие се контролирани од страна на еден промотор. И ова вака целото се нарекува оперон. Ќе го разгледаме сега понатаму во видеото, но сега само да го спомнеме. Оперон. Каде што повеќе гени кои се задолжени за еден процес се врзани на некој си начин stacked еден до друг и се контролирани од страна на еден промотор. И сега да видиме на некој си начин како сумарно како би се регулирала функцијата, понатаму ќе видиме малку повеќе детали. Значи овако го однесеме овдека горе. И би го направиле овака, например, ќе одземеме генот, ќе ја земеме DNA секвенцата, ќе оставиме едниот промотор, че рековме има само еден промотор и ќе ги наредиме гените. Значи имаме прв ген, имаме втор ген, ќе земеме со сина боја, и имаме, не знам, со жолта боја третиот ген. Така, и сега се контролира од страна на еден промотор и ја рековме дека се нарекува оперон. Сега, значи ако се контролира од еден промотор, значи е контролирано зависно од каков е тој промотор, бидејќи нели промоторот се некоја секвенца од нуклеотиди, например А, Т, Г, С, и зависно од каков е тој промотор, тој ќе условува колку често на некој си начин да се врзува РНА полимеразата и РНА полимеразата прави месенџер РНА транскрипти, кои после вели ќе се цепнат и од тие месенџер РНА транскрипти ќе се направат протеини. Така. Значи самиот промотор ќе контролира, односно ќе регулира експресијата на овој ген. Но освен тоа, што самиот промотор ја регулира експресијата, има така наречени, значи некаде си на друго место во ДНА, значи ДНА на атомосиде некаде си, има си некои гени кои ќе бележат како со бела боја, кои можат да ја регулираат експресијата на овој оперон. Или пак на некој си ген на друго си место, кој што може би е единечен, можда не е во група на оперон, можда некој ген си е некаде единечен, истиот принцип работел. Но овој ген, кој е на некој си место другде во ДНА, може да контролира експресијата на ниво на целиот оперон, и ако тоа го прави на индиректен начин, тогаш тој се нарекува регулаторен елемент. Ако тој ген, да речеме дека сега ќе направиме некој си друг, прави свој протеин, така ако тој ген се транскрибира и прави свој протеин, каде што тој протеин понатаму може да врши регулација, значи, ева ќе го направиме со бела боја протеинов, значи ако си имаш некој ген кој се транскрибира, значи прави месенџер РНА транскрипт, тој месенџер РНА транскрипт прави протеин, и тој протеин ја регулира функцијата на експресија на некој си друг оперон или на некој си друг ген. Значи не действува на индиректен начин како регулаторниот елемент, него действува на директен начин, тогаш тој ген се нарекува регулаторен ген. Значи тоа е разлика помеѓу регулаторен елемент и регулаторен ген. Регулаторниот ген контролира директно, регулаторниот елемент контролира индиректно. Сега да видиме на кои нивоа на експресија може да делува директно овој регулаторен ген. Значи вако дека да зумираме. Значи регулаторниот ген, првично ќе направиме еднакво овдека си краток модел на ДНА. Значи имаме некоја си ДНА, каде што си имаме некој си ген, ќе обележам со жолта боја, и тој си има некоја си промоторна секвенца, некој си промотор. Сега, овој регулаторен ген кој прави регулаторен протеин може да действува на ниво на РНА транскрипција, значи може да действува на ниво на промоторот, така што РНА полимеразата, значи може да действува на ниво на РНА полимераза, колку често таа ќе се врзува за промоторот, може да действува на ниво на месенџер РНА транскрипт, на стабилноста на месенџер РНА транскрипт, значи РНА полимеразата ќе си направи месенџер РНА транскрипт, ќе го направиме тој со кафена боја нека биде. Не се позна убо. Нека биде со сина боја, значи ќе се направи месенџер РНА транскрипт, може да действува на негово ниво.
може да действува на ниво на транслација, значи нели овој месенџерен транскрипт ќе отиде до рибозоми. Така имаме тука еден сико рибозом ќе нацртаме. Ќе се вметне месенџерен транскриптот и ќе почне да прави протеини. Така, ќе почне да прави протеини. Значи овој регулаторниот ген може да действува исто и на ниво на транслација, или пак може да действува на ниво на посттранслацијски модификации. Значи овој протеин, нели кога ќе го добиеме некоја си структура, подлежи на самите посттранслацијски модификации. Може да ќе му се додаде шекер, може да ќе му се додаде некоја си масен дел, или пак нешто слично, или ќе му се измени структурата. Значи тоа е посттранслацијска модификација. И значи тој регулаторен ген може да действува и на ова ниво. Значи има 4 нивоа на кои може да действува. Може да действува на самото место каде што треба да се врзе РНА полимеразата. Може да действува на стабилноста на месенџер РНА транскриптот. Може да действува на самиот процес на транслација, или пак може да действува на посттранслацијски модификации на протеинот. Значи има повеќе места врз кои може да се врши регулацијата на експресија на одреден ген. Деки колку еден ген се експресира, тоа значи колку протеин се добива. Така, значи имаш 4 места на кои можеш да контролираш колку протеин ќе се добие. Сега, исто напоменеме дека не сите гени може да се регулираат до исти степен. Например, имаш гени кои немам место каде да цртам, но ајде добро. Значи имаме гени кои се потребни едноставно за живот на организмот и тие подлежат по така наречена конститутивна експресија. Значи е вака. Имаме конститутивна експресија и имаме индуцибилна експресија. Значи конститутивна експресија е за гени кои прават протеини кои се потребни едноставно за опстанок на организмот, значи кои се неопходни за да може да постои бактеријата, некој си прокариотски организам. Додека индуцибилна експресија е кога се потребно е правење на некои си протеини кои се потребни во дадената средина во која се наоѓа во моментот. Значи се промениле условите надвор и сега треба да се адаптира на тој си начин што му треба некој си нов протеин кој во нормални услови не му треба. И затоа ќе се индуцира таа експресија која нормално ја нема. Сега, како што реков, многу подетално ќе зборувам во молекуларна биологија, бидејќи постојат негативна, позитивна, индуцибилна, позитивна, негативна, конститутивна експресија, постојат корепресори кои работат заедно со репресори и така натаму и така. Значи многу може да се комплицираат работите, особено кај еукариотите. Затоа во ова видео само ќе разгледаме пример 2 и тоа сега ќе биде наредно, каде што односно ќе поставиме некој си вовед кој можеби ќе послужи за молекуларна биологија. Односно да имате некаква општа слика како би изгледало се ова што сега го објаснивме. Овдека на оваа слика имаме некој си како општ преглед на тоа кој зборавме за оперон, каде што се наредени повеќе гени кои се потребни за еден си ист процес. Значи си имаме некои си гени кои се наредени, кои кодираат за одредени протеини кои се потребни. Така, значи ги имаме одредени протеини кои се ензими кои се потребни за одвивање на некој си процес, каде што сите се заеднички потребни, така. Значи еден ако фалеше овој тука жолтиов, не може да се одвива самиот процес и не може да се стигне до прекурсор до продукт. Значи тие гени се наредени еден по друг и се контролирани од страна на еден промотор. И целиот тој дел, рековме дека се нарекува оперон. Имаме промотор, си ги имаме гените и измеѓу промоторот и структурните гени имаме така наречен оператор. Не е сада тоа толку битно, но некаде си на друго си место во ДНА постои овој регулаторен ген, кој и самиот регулаторен ген бидејќи прави протеин, си има собствен промотор. И така може да имаш и друг регулаторен ген кој контролира промоторниот, кој го контролира промоторот на втор регулаторен ген, така што тој регулаторен ген не може да го регулира овој. Но добро, ќе навлегуваме многу длабоко. Значи си имаш некој си регулаторен ген кој прави регулаторен протеин и тој протеин се врзува на местото на операторот, кај оперонот, така што РНА полимеразата не може да се врзе и нема транскрипција, значи транскрипција не може да се одвива, нема транслација и нема продукти. Така, се на оваа слика не е врзан, така што
си има транскрипција, има транслација. Но сега во наредната слика всушност ќе видиме еден пример со Escherichia coli. Значи, прво да направиме еден краток вовед. Значи, Escherichia coli најстражна бактерија, ја правиме како влакненца, ќе направиме како опашка. Таа нормално нема да консумира лактоза, бидејќи лактозата тоа е шеќер, дисахарид, кој едноставно најчесто го нема во супстратот во кој се наоѓа, така. Најчесто си има глукоза, ќе направиме со виолето и најчесто таа ја консумира, бидејќи наједноставно е процесот на гликолиза и ќе искористи енергија. Но например во случај каде што нема глукоза, едноставно има само лактоза, сега таа нема да умре Ешерихијата, него едноставно гените од ДНА, значи како што е ДНА кајнезе, гените кои се потребни од ДНА, наречеме овој дека е тој сегмент, тука е оперонот, кој е потребен за правење на ензимите, значи тој прави протеини, но тие протеини всушност се ензими, потребен за правење на ензимите кои се потребни за да се разгради лактозата со цел да се добијат шеќери кои може да ги користи бактеријата, ќе се активира. Значи, предходно овој ген кој обележа со зелена боја, односно оперонот гени, кои се потребни за да се добијат ензимите, така, значи овие се потребни за да се добијат ензимите кои разградуваат лактозата, не било активно, бидејќи едноставно немало потреба тој дел да биде активен. Но сега, поради присуството на лактоза во супстратот, ќе се активираат и едноставно ќе се разгради лактозата. И до кога тоа ќе трае, знаете до кога ќе се експресира ова. Зашто тоа ќе се експресира, ќе се прават ензими, тие ензими ќе разградуваат лактозата и до кога тоа ќе трае? Цело време ќе се индуцираат. Не, се додека јас нема лактозата. Чим ќе се потроши лактозата, така ќе се потроши лактозата, ќе нема веќе ништо во растворот што би индуцирало да се активира тој оперон. Така да тој оперон веќе нема да се активира, нема да се добие ензимот и пак се враќаме на нула. И затоа ќе видиме како изгледа со убава шема. Еве овдека шемата и сега ова е негативна контрола, односно негативно индуцибилна контрола. И реков дека нема да збориме многу детали, значи нема да збориме за позитивна, нема да збориме за ваква, таква, него ова ќе биде само еден општ пример колку сватите како работи се. За, кога е отсутна лактозата, значи нема лактоза, регулаторниот ген си прави репресор, тој репресор си се врзува и РНА полимеразата не може да се врзе, поради тоа немаме транскрипција, немаме транслација, немаме добивање на протеини. Така, бидејќи едноставно репресорот се врзува, и нема никаква транскрипција. Да видиме што се случува кога е присутна лактоза во супстратот. Така, лактозата која е присутна во супстратот се врзува со репресорот, бидејќи репресорот е така е избран репресор, таква е структурата на протеинот, што се врзува со одредени супстрати. Значи, лактозата се врзува со репресорот, тој репресор сега не може да се прикачи на местото на операторот. Ако не може да се прикачи, тогаш РНА полимеразата ќе си се прикачи, ќе си направи месенџер РНА транскрипт, така, и ќе се изврши транскрипција, транслација, ќе се добијат потребните протеини кои се всушност ензими, бета-галактозидаза, пермеаза, трансацетилаза, и тие заедно ќе можат лактозава, која се наоѓаше во растворот, да ја разложат до глукоза и галактоза, каква што може да ги користи бактеријата. И тоа до кога ќе се случува? Се додека не се потроши целата лактоза. Значи, лактозата на некој начин ќе го репресира, така репресорот, ќе го супресира репресорот, односно ќе го инактивира, поради тоа ќе се прават ензими кои ќе ја разложат, и тоа ќе се прави се додека не се разложи. Чим ќе се разложи лактозата, веќе ќе нема што да го инактивира репресорот, и поради тоа репресорот ќе може да се врзе на местото кај операторот и нема да може да се прикачи РНА полимеразата и нема веќе да се транслацира и транскрипција и транслација, нема да се добиваат ензимите и пак се враќаме на нула. Значи ова е еден неверојатен фидбек. Добро, има многу вакви системи кои се одвиваат кај организмот на човекот, ама тие се одвиваат на ниво на
поголеми физиолошки функции. Значи ова веќе разгледуваме нешто што се одвива на ниво на гени. Сега, тоа беше кај прокариоти, иако дел од овие работи важат и за еукариоти, но кај еукариотите зошто нема многу да збориме? Едноставно зашто кај еукариотите, значи кај нас, е многу покомплицирано. Единствен начин што ќе го спомнеме за генска регулација е всушност епигенетика, која само, значи, кратко ќе спомнеме, значи кој што си го имаме хромозомот, така го имаме хромозомот, изграден од една хроматида да речеме, и ова е ДНК која е спирализирана внатре. И знаеме дека ова е асоцирано со различни протеини, хистони и е спакувано многу густо, така. И сега на пример потребен ти е одреден протеин и тој протеин е кодиран од гени кои се наоѓаат овдека. Така. Сега ти не можеш да ги транскрибираш тие гени, значи не можеш да направиш месенџерен транскрипт кој ќе направи протеин, бидејќи се спакувани внатре. Целата машинерија која е потребна, значи RNA полимераза, не може да стигне до таму. За тоа да се случи, се активираат одредени протеини и тие протеини индуцираат тој дел од ДНК, каде тој што ти е потребен, да се отвори на некој начин, значи ова горниот дел ќе остане исти, но тој дел ќе се отвори, значи ќе стане како една верига. И така ќе се отвори на специфичен начин, што сега може да се направи од него месенџер RNA транскрипт. Тој месенџер RNA транскрипт ќе даде протеин и по негативен пат ќе се репресира овој протеинот кој ја отворил. Така да ако се репресира тој протеин, не работи, таа повторно ќе се затвори. Значи ова има еден циклус. Од кој ќе се отвори на одреденото место, ќе го направи потребниот протеин кој требал и понатаму повторно ќе се дојде во една затворена позиција. Значи голем дел од експресијата се контролира на ниво на каде ќе се отвори хроматидата, дали ќе се кодираат тие гени. И сега нормално не се отвара на едно место, тоа се отвара на илјадници места постојано, но каде ќе се отвори е многу строго регулирано и тие се многу комплексни процеси кои не се скроз сите разбрани и нема да ги разгледуваме во склоп на генетика, но ова е кога да имате една општа слика. И сега ова е малце како проблемот со јајцето и кокошката, така. За да направиш протеини, потребни ти се протеини, а од кога ќе се направат протеините контролираат колку протеини се прават. Така, значи имаш, накратко само, значи имаш ДНК која прави протеини и после тие протеини контролираат колку протеини ќе се прават од некој си друг протеин. Така, значи имаш протеини кои контролираат протеини. Добро, тоа беше се за ова видео, значи ова беше една како општа слика за експресија на гени, нормално само како што реков многу пати е многу покомплицирано. Но барем нешто сигурно научивте, имате како општа слика како себе функционирало. И тоа беше се за ова видео, се надам дека научивте нешто ново и ќе се видиме во наредното видео. Довидување.